Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Relax, take your time. Take your time to trust in me, and you will find infinity. Белчев, надживи од зид, добар удар, интервенција на Куштињаковиќ, втора можност за Вардар. Ево, бол е украде оваа топка, еднаш прегрување кон Ристевски, Радонич не е во офсайд, и на тому Радонич голема шанса и стига во последен момент Белчев. Ке биде тоа првиот корнер за екипата на Тетекс, буквално во последен момент. Сега Реджепи, одлично одавање за Радонич, може ли нешто сам? Крај него е младиот Најдовски, натаму Радонич се мести за удар. Убава топка за Ристовски, внимателен Белчев. Добива на темпо, на брзина овој надпревар. Up her face. I wanna